Попусто холандскиот амбасадор Коп критикува кога нема кој да го слушне. Власта како да не ја разбира сериозноста на неговата порака, во која имаше дипломатска бомба, дека Холандија сериозно се подготвува да крене рампа за Македонија на патот кон Европската унија, поради се подлабоката криминал и корупција. Премиерот Ковачевски баре имење и презимења, а министерот Османи излезе со небулоза. Тоа не било критика за Дуи, туку амбасадорот седнал со Ахмети за да од него бара поддршка како лидер на партија која најмногу се борела за владење на правото. Ова е продолжување на ставот на холандскиот амбасадор, кој што го кажа во неколку наврати пред кон крајот на минатата година на многу интервјуа. Веројатно Дуи е еден од тие што најмногу зборува за борбата против корупција, па се разбира и дека ќе се бара и поддршка од страна на Дуи. Неговиот шеф Ковачевски пак си ја ишка мувата од капата за обвинувањето дека во последниве 2 години во однос на правосудството и владењето на правото Македонија чекорела на назад. За него ставот на холандскиот амбасадор бил во ред, но ако некој имал политички притисок, како што обвини Коп, требало да се каже со име и презиме. Не сум го запознал никогаш председателот на Врховниот суд во капацитет на својата дејност, бидејќи се одвоени властите на извршната и на судската власт. И доколку било кој бил под притисок од било кого, тоа треба да го каже со име и со презиме. Не може амбасадор, мислам во ред е ставот на амбасадорот. Меѓутоа сепак сметам дека ако има притисок, тој треба да се каже со име и со презиме. Тоа што го кажа амбасадорот, ние го говориме со години. Смета пак опозицијата за лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Корупцијата во земјава цвета и токму затоа Македонија е повторно заглавена во чекалницата на Европската унија. Според него, после ваквиот потоп, на државата ќе ѝ треба време да се врати на нормален колосек. Како ВМРО ДПМН тоа го повторуваме подолго време. Очигледно дека кога ќе дојде ваков укор од влијателен представник на меѓународната заедница, тогаш тоа се сваќа поинаку отколку тоа што го зборува ВМРО ДПМН. Амбасадорот на Холандија го повтори тоа што ние го зборуваме со години наназад. Дека не владее правото, дека имаме партизирано, октрирано судство, се вршат притисоци врз суди, се избираат партиски суди и во судски совет. За разлика од политичарите, денеска молк од било кој од судските власти. Тие како да не ја слушнаа сериозната критика на амбасадорот, која покажува дека на Холандија е веќе прекуглава од судско-политичките игри во Македонија. И неслучајно оваа суптилна закана за ново вето, која сега би пристигнало од Холандија, е испорачена лично на Ахмети, како лидер на партијата, која последниве месеци е посочена како главен двигател на корупција и криминал.